Девета година поред катастарот спроведува акција наречена Отворени денови. Акцијата се реализира во повеќе градови низ земјава, а целта е да им се помогне на граѓаните во решавањето на проблемите кои се во надлежност на катастарот. Граѓаните велат дека долг период се обидуваат да си ги решат проблемите. Денеска искористија можноста да се упатат во катастарот во Тетово и да побараат помош. Ти од Скопје да. Од овде слабо. Па ми пеша да го чекаме 2 сата, ќе видиме кога ќе влеземе внутра, како ќе биде. Сметам дека може би денес ќе се заврши работа. Па не, не можам да претпоставим ја пред да излезам, пред да видим внутра. За обична работа, веќе 10 години се бавта во катастаров, а тоа е упишен имот, през база на доживотна издрска за куча, упишен имот, земјиште, префрлено на друго име. Легализација на дивоградби, добивање имотни листови, геодетски елаборати за социјално ранливите категории се дел од работите кои граѓаните можат да ги завршат на отворените денови на катастарот.